СДСМ ги остави производителите на ориз на цедило, обвини на прес ВМРО. Според нив, неодговорниот пристап на владеачката партија кон земјоделието се причина за тоа што половина од минатогодишната реколта на ориз во Кочанско и Виничко стои во амбарите. СДСМ пред изборите вети дека цената на оризот ќе биде 25 денари за оризова арпа, додека пак белиот ориз ќе биде 50 денари. СДСМ вети, СДСМ излажа. Цената на оризот во моментот е 35 денари. Ова беше уште една лага на СДСМ, само за да добијат глас повеќе на изборите и да седнат во фотељите. Според ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ едно ветува кога е во опозиција, друго прави кога е на власт. СДСМ ветуваше сигурен откуп на земјоделските производи, откуп нема. СДСМ ветуваше зелена нафта за земјоделците. Не само што нема зелена нафта за земјоделците, туку владата ја зголеми и акцизата. Ветуваа поголеми субвенции. Субвенциите се намалени. Зоран Заев дополнително им стави до знаење на земјоделците дека ако нема повисоко производство од минатата година, нема ни субвенции. Поради сево ова, ВМРО констатира дека земјоделието во Македонија е директно загрозено како последица на лошите политики на СДСМ.